Делчево-Денеска одбележува 77 години од ослободувањето на градот и 30 години од независноста на државата. На свечената седница беше доделено општинско признание на територијалната противпожарна единица за нивната активна вклученост во борбата со пожарите, а градоначалникот Горан Трајковски говореше за сработеното и за тековните проекти за развој на општината. За овие 4 години општината се изградија и построила над 20 локални патишта и улици. Одговориме на приоритетите на граѓаните и одурване от изборуване на дел. Во изградивме првиот пешачки мост на река Прегалница, кој освешно поврзува и украс на града. Со собствени средства изградивме градската капела. Започнахме со изградба на современот градски пазар, очекувам до крајот на годината да бидат завршени работи. И Делчево, а се горде, што ќе еден современ објект, кој ќе биде од корист и на купувачите, и на продавачите.